Добар ден, почитувани. Ова е стартот на уште една нова Телма Амбулант. Денеска ќе зборуваме за ревматоидниот артритис, болест што ги напаѓа и остава последица на зглобовите. Дали е тоа исто што и остеоартритис? Која е разликата? Какви се карактеристиките на ревматоидниот артритис кои зглобови најчесто ги напаѓа, на каков начин се диагностицира и лекува оваа болест? Ке ни појасни денешниот гостин во студиото на Телма, а тоа е доктор Филип Гучев, ревматолог од Универзитетската клиника за ревматологија во Скопје. Започуваме веднаш по рекламите, останете на Телма. Асистент доктор Филип Гучев, ревматолог од Универзитетската клиника за ревматологија во Скопје, е во студиото на Телма. Докторе, добар ден. Добар ден. Добре ни дојдовте. Мило ми е што сум тука со вас по прв пат еве сега. Еве веднаш да разрешиме првата дилема, дали ревматоиден артритис исто што и остеоартритис? Не, тие се во основа двете работи што е најтешко за еден, да кажем, професионален ревматолог да ги разграничи и најбитно да ги разграничи за да пациентите бидат добри и здрави. Ревматоидниот артритис, значи болеста за која што баш денеска сакаме да зборуваме, е болест во основа која што е автоимуна. Автоимуна што значи? Тоа е основата на она што ние го лечиме како ревматолози. Тоа значи дека проблемите, воспалувањето го прави имунитетот. Имунитетот едноставно речено не е ни јак ни слаб, тој е збунет, погрешно е насочен. И како резултат на тоа си го напаѓа собственото тело наместо само да го брани од вируси, од бактерии и слично. Така да заради тоа третманот кај ревматоидниот артритис е насочен кон кочење на оваа, да кажем, бурна автоимуна реакција, додека кај остеоартритот, тој иако има многу испитувања сега, кои што покажуваат и некаква воспалителна компонента, но се уште се смета дека е чисто механички проблем на трошење на зглобовите, има комплетно друг пристап во лекување. Ревматоидниот артритис вела дека е автоимуна хронична болест. Што пак тоа значи хронична? Хронична значи дека трае долго. Во основа која ќе ја диагностицираме трае цел живот на пациентот. Но тоа не значи дека е цел живот болен пациент. Значи целта на модерната медицина, на модерната ревматологија, тоа што навистина се постигнува е да овие пациенти од кои ќе ги диагностицираме се надеваме ќе бидат тогаш ќе бидат во најтешката состојба во која што ќе се најдат. Како почнуваме да лекуваме, кој ќе се погоди соодветниот лек, тоа се оди по протокол и нели ќе се покријат со соодветни други лекарства, ова се ќе овозможи да тие навистина бидат здрави. Сега искрено тоа хронично значи дека мал дел од нив ќе можат без лекови во иднина, но со една минимална доза на лекови што со текот на годините ќе дефинираме кај нив, тие треба да бидат здрави и апсолутно целосно ослободени од воспалувањето на болест. Дали ревматоидниот артритис ги напаѓа само зглобовите во телото или пак е болест на целиот организам? Да. Автоимуните болести и ревматоидниот артритис во основа се болести на целото тело. Има манифестации опишувани најразлични, нели и специфични на различни делови на телото, апсолутно може да се случат. Она што најдраматично го гледаме се зглобовите. И заради тоа и се вика и артритис. Но секој, апсолутно секој автоимуно заболување, кое што трае, значи перзистира и не се лекува, го зголемува значително ризикот за инфаркти, за мозочни удари и слично, така да тоа е нешто што дефинитивно го прави, дополнително може да прави и значителна штета и на другите органи, го зголема ризикот за остеопороза, например, и многу други работи. Може да настрадат очите, такви органи? Кај ревматоидниот артритис конкретно поретко, иако може да се воспалат и директно очите. Има форми на артритиси, тоа се спондилоартритисите, каде што дури еден од диагностичките критериуми, значи толку е тоа често и бара да редовно ги контролираме овие пациенти и за тоа посебно ако имале ваков проблем, бидејќи може да доведе и до слепило и тоа може да доведе и нагло до слепилото. Кога зборуваме за зглобовите, кои зглобови се најчесто зафатени од ревматоиден артритис? Најчесто малите зглобови. Иако се може да се случи, значи може да се диагностицира буквално и со две колена и колк, ама тоа би било навистина потешка и понапредна диагноза. Класичната диагноза
мали зглобчиња, што значи шаки, стопала. Така. Мали зглобови се зглобовите на шаките, На прстите? да, на прстите, рачните зглобови се сметаат за мали зглобови. Овој, тука зглоб, добро. Тука зглоб, да. Лактот, тука не се смета, тој ќе голем, веќе така? среден зглоб, Среден да. зглоб, добро. Овој скочните зглобови на стопалата, Добро. глуждевите и зглобчињата на прстите на стопалата. Само мора да го издвоиме во дијагноза, кога зборуваме за дијагноза, палецот. Палецот се троши многу брзо. Палецот најчесто манифестација кога мака единствена на која што луѓето се жалат се палците, најчесто е остеоартритис. Тогаш е остеоартритис. Најчесто е остеоартритис. Заради тоа што палците се зглобови на телото кои што најбрзо се трошат, бидејќи многу ги користиме. Така да тоа е нешто што мора да го разграничиме, дури не го земаме ни во проценка на активност на болест палецот, бидејќи толку многу се меша во однос на абењето, трошењето на тој зглоб. Била дека жените 3 пати почесто заболуваат од оваа болест во споредба со мажите. Така. Има ли науката објаснување зошто е тоа така? Дефинитивно објаснување нема, но има хипотези и водечката хипотеза во моментот е дека естрогените се проблемот. Женските хормони. Да, женските хормони, бидејќи кога постменопаузално бројот на новодијагностицирани мажи и жени е скоро еднаков. Но во оној пик, во оној врв која ги дијагностицираме во целиот свет од 20 до 40 година, тој беше репродуктивниот период на жената. Се во испитување на клетки, значи не директно кај луѓе, но на клетки од имунитетот, видено е дека естрогените ги прават клетките значително поосетливи на поагресивна имуна реакција. Има шпекулација дека тоа е за да ја заштити подобро жената во овој период, за да нели поизложена е на инфекции, па ако додека го носи нели бебето исто така е поизложена на инфекции, за да ја заштити од овој проблем, но пак тоа прави друг проблем да таквата поагресивна имуна реакција полесно излегува од контрола и предизвикува вакви заболувања. Еве веќе ги споменавте женските хормони како ризик фактор за појава на болеста. А што е со генетиката? Доколку имаме некој во семејството со оваа болест, постои ли голема можност да ја добиеме и ние? Се смета дека во прво колено е многу помал ризикот. Последните некои испитувања кои што се направени викаат не повеќе од 1%, доколку на пример мајката или таткото во однос на децата имале ревматоиден артритис, што значи ризикот е многу мал и многу ретко го гледаме ова навистина. Иако генетиката, генетската основа е, да кажем, тоа е базата на јавувањето на ова заболување. Има гени кои што очигледно не ги имаме сите дефинирано, кои што кога ќе се активираат, иако луѓето се раѓаат со неактивни вакви гени, кога ќе се активираат, во основа предизвикуваат болест. Може ли тригер фактор да бидат некои вирусни заболувања, бактериски заболувања? Тоа сега ме повлеговте за една тема што ме одушеви пред кратко. Ова беше за лупус, но патогенеза, мислам, создавањето на болеста е слично. Пред неколку месеци е објавено во Nature, на најголемите весници научни во светот, значи мутации на два гена TLR7, TLR8, и ова е прв пат докажано нешто дека кога овие мутации со таа новата технологија CRISPR се исечени од својот генетски материјал и вградени во генетскиот материјал на глувци, сите глувци добиле лупус. Тоа е прв пат докажано. Исто така што е многу интересно е дека генот се наоѓа на X хромозомата, жените има 2 X хромозома, а жените пак многу почесто го добиваат ова. Па дури докажале дека и едниот X хромозом е значително, значи треба да го инхибира другиот, нездравите гени кај другиот, ова не го прави. Така да ова е навистина револуционерно. А што може да активира? Тој ген е опишан дека учествува во регулација на осетливоста на дел од имуниот систем кон вирусни инфекции. Аха, значи сепак вирусите би можеле... Вирусите апсолутно се предизвикувачи, физичкиот стрес, пушењето цигари, а психичкиот стрес дефинитивно. А дебелината? Дебелината сама по себе не е дефинирана дека е, да кажем, во главните критериуми кои што ова го предизвикуваат, иако секогаш мораме да го поврземе и причината за дебелината. Има некоја најчесто и психолошка основа за особено поизразена дебелина, која што сигурно ќе биде проблем за потенцијална активација на овие гени. Докторе, некој вела дека симптомите им се поизразени кога времето е студено или кога е влажно, кога се изложени на физички напори, ве споменавте
под стрес, но дали временските услови можат да бидат тригер фактор за болеста? Тригер сами по себе не, но нашите пациенти, тоа е опишано веќе сигурно еден век наназад, навистина се многу поосетливи на промената, особено на атмосферски притисок. Така да, дури и да се комплетно смирени, во оној период кога нагло се менува времето, добиваме значително повеќе пациенти, особено оние нови кои што не знаат дека тоа се манифестации кои што ќе ги чувствуваат. Но не е воспалувањето. Едноставно е убаво го опишуваат англичаните, тие викаат tenderness, зголемена осетливост. Така. Причувствителност? Причувствителност во одреден период. Ако е веќе болка, оток, тоа веќе е реактивација, не би требало да биде врзано со времето, но науката ќе си го каже своето сигурно со тек на време. Ќе ги разгледаме сега симптомите, ние издвоивме нешто, вие секако ќе дополните, ќе ги искоментирате оние симптоми кои што ги издвоивме, ќе го погледнеме првиот факт во денешната телма амбуланта кој што се однесува на она што најчесто го чувствуваат лицата кои што страдаат од ревматоиден артритис, а тоа се болни, топли и натечени зглобови. Зафатени се двете страни на телото, вкочанетост на зглобовите која е најизразена наутро или после долго мирување, намален апетит и енергија, покачена температура. Дали се тоа, докторе, се јавува или не, може ли нешто? Не секогаш. Се може да се болни, топли, натечени зглобови. Се јавува ли некакво црвенило, како изгледаат критерий. зглобовите во тие моменти? Ова треба и да трае сепак одредено време. Да, бидејќи да напоменеме, пошто сме на телевизија со луѓе, секоја инфекција, буквално секоја инфекција ќе предизвика, скоро секоја, ќе предизвика зголемена осетливост на зглобови, може да предизвика и топлиотечени зглобови кои што траат неколку дена. Ова не е за ревматолог. Тоа е така наречен реактивен артритис. Реактивен артритис. Да, кое што телото едноставно има своји механизми да го стави под контрола. И потоа се повлекува? Да, апсолутно. И тоа ќе се повлече за неколку дена. Или за недела, две, да кажем, додека трае инфекцијата, зависи колку е била изразена. И може и малце кратко време после тоа. За ова што зборуваме во однос на ревматоидниот артритис, ова се веќе тегоби каде што обично матичните лекари веќе дале лекови за болка, дел од нив веќе дали инекции во кои што има и кортикостероиди и слично, значи се обидале да го смират, но тегобите се уште траат. Значи овие топли отечени зглобови траат, пациентите не можат убаво да ги свиткаат, рацете ги болат кога се движат. Треба барем 45 минути до саат време да трае таа зголемена утринска вкочанетост во воспалените зглобови. При будењето ја чувствува? Особено при будењето, да, бидејќи има долг период кога нели спиеле, не биле активни, и тоа е карактеристично баш за воспаление. Не може да ги мрднат, каква е таа вкочанетост? Многу потешко ги движат. Многу потешко можат тупаница да направат и целосно да ги исправат рацете. И треба, тоа е едно од најчестите прашања што ги имаме. Колку трае? Кај невоспалителни артрити, кај подоштетени зглобови, тоа може слободно да трае 15-20 минути и не се смета за некој битен критериум за воспаление. Но кога веќе трае 45 минути и повеќе од тоа, тоа е веќе сериозно. Секогаш се зафатени двете страни на телото? Значи двете шаки, да речеме, зглобовите на двете шаки? Тогаш ни е најлесно да ја поставиме диагнозата, бидејќи тоа е она карактеристично. Но во медицина не е баш математика, не е 2+2, така да скоро секогаш се зафатени, но може да биде и едната страна доминантно зафатена. Така да може да имаме зглобови од едната и од другата страна кои што се, да кажем, различни зафатени. Покачена температура карактеристична е за оваа болест? Или губење на телесна тежина? Може, но овие манифестации се обично кога болеста трае подолго и не сме ја диагностицирали. Значи, ако дозволиме да тој многу убаво се опишува како пожар. Тоа е еден пожар во телото кој што ако не почнеме да го гасиме соодветно, трае и кога доволно ќе се распланта, да, тие луѓе веќе почнуваат, знаете, прво нешто не може да си ги вршат основните работи. Тоа влијае на психичката нивна состојба, губат апетит бидејќи стануваат летаргични. Температурата е веќе манифестација која што ќе не загрижи дека трае подолго и треба и дополнително да ги испитаме. Кога ќе се јават првичните симптоми, дали секогаш ќе се влошуваат, односно ќе траат низ годините, доколку не се третира болеста? Доколку не се третира... Може ли се повлече само од себе, ми пише прашањето? По правило, значи, не. Што може да се случи?
Јас како млад ревматолог се лутав така матичните кои ќе ни ги испратат со повеќе дадени инекции. После тоа почнав да сваќам, но гледам дека и тоа е и ставот светски на ревматолозите. Добро е да рано ги истретираат матичните лекари своите пациенти. Значи, кога ќе се јават вака воспалени зглобови, тие, да кажем, неколку дена на кортикостероиди и нестероиди, обично како инекции што ги даваат дексазони, кетонали и слично, тоа е докажано дека рано може да му е пресече главата на автоимуниот процес и кај некои луѓе да даде и долгогодишна ремисија. Се зависи од возраста, тоа може да биде и до крајот на животот. Ремисија значи смирување на болест. Но може во текот на животот повторно да Апсолутно, да. се активира. Може да се активира. Колку порано и поагресивно се смета и ја третираме болеста, толку е поголема шансата да ги воведеме пациентите во ремисија, во смирување целосно на болеста. И после се поставува едно прашање каде што обично седнуваме, нема правило во ревматологија после што да правите, кога ќе се веќе долги години пациентите во ремисија. Мојот став е некако земен повеќе од колегите со кои што сум учел и работел во странство, е да направиме едноставно разговор со пациентот. Искуството генерално е дека ако го прекинеме целосно основниот лек, многу е поголема шансата да се врати болест. Доколку ако оставиме една минимална доза на основниот лек, кој што би ја пиеле редовно и би правеле прилично ретки контроли кај нас, но сепак би правеле и треба да прават, во тој случај шансата да болеста се врати многу агресивно и е значително помал. И јас како нивен лекар предпочитам да одат на ваква минимална доза на некој основен лек. А зошто понекогаш доаѓа до промена на изгледот на зглобовите? Како деформирани зглобови? Заради тоа што буквално се деформираат. Коската се деформира, зглобот, да, раскавицата, што страда? Што прави болеста уствари? Имуниот систем го напаѓа зглобот. Главната работа што ја напаѓа, го напаѓа ткивото кое што ја создава течноста во зглобот. Тоа се вика синовија. Синовијата кога е воспалена разраснува. Како што таа разраснува, таа со тек на времето има тенденција да навлегува во коската, во раскавицата и прави нешто што можеме на ехо и особено на рентген да го видиме, прави дупки, буквално ја уништува, ја деструира коската и тоа што го гледате се така наречени ерозии и тоа се уништување на дел од коската заради кој што статиката на зглобот која што треба да е права се искривува. И тоа е главната цел на лекувањето. Значи основните лекови во ревматологија имаат за цел да тој процес го стопираат, односно да ние немаме создавање на такви уништувања на коската бидејќи тие се трајни. Тоа доведува до неспособност за работа, тоа доведува до неспособност. Ево уште еден факт кој што го издвоивме, половина од пациентите ја губат работната способност во текот на 10 години од поставувањето на дијагнозата, но ово очигледно не е правило, веќе споменавте доколку се започна навремено со лекување. Или покрај лекувањето може да дојде до ова? Ова е можеби мојата пасија тука за навистина модерна терапија за нашите пациенти. Ова е вистина од аспект на недостаток на соодветна терапија. Бидејќи веќе сите светски испитувања и бидејќи се водат големи кохорти на пациенти во светот, покажуваат дека за сите автоимуни болести, ревматоидниот артрит е наша најчеста заболување кое што го третираме како ревматолози, и им треба некоја веќе наречена вонстандардна терапија. Таа терапија е веќе стандардна во големите, да кажем, и богати држави, а тоа е биолошка или таргет терапија. Така да околу половина од пациентите некогаш за време на нивното лекување тоа ќе им треба. Што значи дека ние сме направиле обид со сите стандардни синтетски лекови кои што го менуваат текот на болеста, сме правеле обиди со комбинации, тоа не успеало. Што значи што зборувавме, ако не успеало, ќе почнат да настануваат ерозии, деструкции, оштетувања и овие пациенти навистина ќе станат работно неспособни. А секој пациент е кандидат за биолошка терапија доколку не успе сето претходното што го наведовте или пак се испитува кој може да ја прими терапијата, кој не? Апсолутно секој пациент се прави само скрининг, значи пациентите треба да се негативни за хепатитис Б, С и ХИВ, треба да немаат латентна туберкулоза, но дури и да имаат например хепатитис Б или С, соработуваме со колегите на инфективна клиника каде што правиме дополнителни испитувања или се третираат или се проверува дали имаат активна болест, пак може да примат. А со колегите на
Институтот за туберкулоза, каде што ако имаат латентна туберкулоза, добиваат туберкулостатици 3 месеци и после добиваме дозвола пак да дадеме биолошки агенс. Така да може да примат, само што си има протокол како тоа сигурно да го спроведе. Ајде да проговориме за начинот на диагностика. Значи доаѓа пациент кој што се жали на болка во зглобовите, која што е перзистентна, трае, има вкочанетост на зглобовите. Што преземате следно? Главната работа е да го прегледаме пациентот. Значи, се разбера да се воспостави една добра комуникација со нас, мислам, меѓу лекарот и пациентот, и да имаме едноставно доверба и ние што слушаме како лекари од пациентот, и пациентот да има доверба кон нас, бидејќи потенцијално цел живот ќе се лечиме. Првата работа преглед. Значи, најбитната работа по диагностичките критериуми кои што се EULAR и ACR, тоа се Американскиот колеж на ревматолози и Европската лига против ревматизам, што сите во цел свет ги користиме, е бројот на воспалени болни или отечени зглобови. Мора да имаме барем еден отечен зглоб, докажан од ревматолог или прикажан на магнетна резонанца или на ултразвук, но обично имаме значително повеќе од ова и го броиме бројот на болни и отечени зглобови при преглед. Има протокол како точно тоа се прави. Друго што гледаме присуство на антитела. Тие значително помалку се бодуваат, но се битни. Специфични кои антитела претпоставуваме? Реума фактор е еден од оние кои што се почестите. Да ги видиме лабораториските анализи. Лабораториските анализи, тоа е третиот телоп, значи испитувате реума фактор, брзина на седиментација, С реактивен протеин, CRP. Да. Секогаш се тоа се испитува? Да, идеално секогаш ова и дополнително значително повеќе други работи, али да се реума факторот е всушност антитела? Реума факторот е една форма на антитело, да. Е една фракција од имуноглобулин Г кој што се јавам. Така да антитело е едноставно речено, но е прилично, да кажем, не толку специфично антитело. Има и ново антитело, релативно ново антитело, кој што се вика анти-ЦЦП, кој што го работиме ние на клиниката во лабораторија, го има Институтот за имунологија исто така. И тоа е повисоко специфично, но присуството на реума фактор или анти-ЦЦП и титарот, односно тоа колку е покачен, исто така се бодува. Значи важно е колку е покачен. Не само да е присутно, туку и неговата висина. Точно, да. Во основа до 2 пати протоколот за диагноза дава помалце бодови, од 2 до 3 пати дава повеќе бодови, на 3 пати дава најмногу бодови. Но што ако го имаме и во мала концентрација, значи ништо? Да знаете, присуство на антитела не е докажано дека значи било какво заболување. Ова е добро да се знае. Бидејќи сите паничиме кога ќе видиме покачен реума фактор. Не е пријатно вистина, но без тегоби. Присуство на антитела не значи ништо. Особено реума факторот и АНА еден сплет голем на антитела што не е врзан со ревматоиден артритис, околу 20% од бебињата сега што се раѓаат ќе бидат реума фактор позитивни. Ќе бидат реума фактор позитивни цел живот, а целата наука што е направена околу овие луѓе не покажуваат дека тие луѓе имаат зголемен ризик, конкретно еве за ревматоиден артритис. И да знаете како се зголемува возраста, например, јасно во 20-тите, 30-тите, 50-тите, 60-тите и понатаму години, процентот на реума фактор позитивни и на АНА позитивни луѓе е се поголем. Само по себе не значи ништо, без се разбира соодветен преглед, симптоми и останата лабораторија. Следно е брзина на седиментација. Доколку е голема седиментацијата, брзо се таложат еритроцитите. Тоа е сигурен знак за ревматоиден артритис или не? Не. Бидејќи седиментацијата е покачена од многу фактори. Седиментацијата и CRP-то ги нарекуваме во медицината неспецифични мерки на воспалување. Значи, тие само зборуваат дека кај пациентот има некакво воспалување. Тука ревматологијата знаат колегите со кои што многу соработуваме со други гранки за да ги исклучиме овие работи. Тука е битно да сме навистина добри доктори. Да видиме од каде се може ова да потекне. Покачена седиментација може да потекне од некој абцес во зап, например, од, да кажам, нешто такво, до, што да ви кажам, воспаление автоимуно на црева, инфекциите скоро секогаш го прават тоа. Вирусни, бактериски? Така да, и вирусни и бактериски инфекции предизвикуваат воспалување, ќе го предизвикаат тоа. Така да многу е битно, дали е човекот настинат, дали е, ако е настинат, ќе почекаме да пројде 2-3 недели, ќе провериме пак. Исто така и карциномите го прават тоа, така да
мораме да знаеме, тие се разбира ќе ги оставиме последни, но сепак мораме да помислиме и на тоа, да го земеме човекот како целина, убаво да го прегледаме и да почнеме што е најверојатно за тој пациент дека може да ја предизвика таа седиментација и да исклучуваме едно по едно. Значи не е едноставно да се издиагностицира оваа болест? Не, ние на ревматологија во основа конкретно за CRP седиментација и покачена телесна температура сме некако последни. И тоа е намерно направено бидејќи и диагностичките критериуми за ревматоиден артритис, првата реченица ако ја прочитате ќе пишува кога разумно ќе се исклучат сите други потенцијални причинители на тегобите. Така да инфекции мора да се исклучат, инфекции се во основа најчестите причинители и на артритите, и покачена телесна температура и слично. А после понатаму одиме според тегобите во други области, соработуваме со нив за да ги исклучиме тие тегоби. Артритот е полесен бидејќи обично доаѓаат со пациенти со поголем број на воспалени зглобови, покласични тегоби и тогаш можеме полесно да диагностицираме. Некогаш биопсија има потреба се направи од зглобот? За ревматоиден артритис не, сем ако имаме некој зглоб кој што да кажем перзистира, трае воспалувањето кога другото се смирило и тоа ако е навистина многу драматично, тогаш можеме да помислиме за нешто да кажем веќе стандардно и да треба да се избиопсира, да. Да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телма амбуланта на телефонскиот број 023076 Почитувани, од овој момент можете да се јавите и да се вклучите во програма. Емисијата ќе биде контактна. Веќе споменавте дека голем број од пациентите што доаѓаат на ревматолог веќе примаат кортикостероидна терапија. Со таа терапија всушност што се постигнува? Автоимуниот процес ќе се стави под контрола, ќе се намали ли отокот? Ако има пациент од болки? Во идеален случај што би предпочитале? Би предпочитале да ако пациентот имал, да кажем, полизглобни тегоби отоци, да ако матичниот лекар веќе препишал неколку дена кортикостероиди со нестероиди, во тој случај да не ни го праќа кога е пациентот смирен, бидејќи нема да можеме ништо да диагностицираме. Туку идеално е да дозволи да едноставно види како ќе оди состојбата. Ако состојбата е смирена, нема потреба да доаѓа кај нас. Ако се реактивира пациентот, во тој случај ќе дојде да го видиме. Бидејќи за кортикостероидите ви е прашањето, кортикостероидите ќе смират секаков артрит. Проблемот со нив е што ова што го опишавме, ерозиите, разјадувањето на зглобовите, не ги стопираат. Тоа прво, и второ, кога долго се даваат, имаат значителни несакани ефекти. А нас целта што ни е? Да нема воспалување, без несакани ефекти, се разбира со редовни контроли, и ова да е, како да ви кажам, да е пациентот што посмирен, односно да е комплетно излечен со минимален ризик. А тоа го прават лековите една група лекови кои што ги нарекуваме лекови кои го менуваат текот на болест. Таков е златен стандард метотрексатот, тука е лефлунамидот и сулфасалазинот и кога овие лекови или во нивна комбинација во што повисоки дози нема да успеат, тука веќе влегуваат исто така ги викаме лекови што менуваат текот на болеста, но тоа се биолошки таргет лекови кои што ги надодаваме на овие за да целта е постигнат. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат вклучување во денешната Телма амбуланта. Јас ќе ги замолам да бидат што поконкретни со нивните прашања во интерес на времето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден, докторот. Јас сум негова пациентка. Така. Го знаев случајот со мене, бев во тешка ситуација. Сега сум многу подобро. Меѓутоа не можам да добијам никако термин за да појдем на контрола. Така. Два пати без отовш не можам никако да добијам. Така. Докторот душа ми рече со приоритетна листа дојде, меѓутоа не ми дава докторката. Докторот веќе сети на мене. Така, што може да направите за да дојдете на контролен преглед? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Докторе, имате ли одговор како вам може се реши? За термините. Термините, веројатно ја прашувате вашата матична лекарка, бидејќи сме терцијарна институција, а кај нас упатите се добиваат преку интернист. Така да ќе одите преку интернист, и имам ја секој понеделник отворено термини, можете да се закажете, навистина има и доста голем број на термини. Ако не можете така да закажете или не можете да чекате, навистина приоритетната амбуланта на клиниката работи секој ден, преку интерниста можете да добиете упати, таму ќе ве види лекарот што е тогаш во амбуланта. Така, уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден.
Добар ден. Повелете, во програма сте. Јас имам диагнозата ми е гонартроза. Добро. Имам Разбравте, доктор? направено и магнитна резонанса на двете колена, на колената. Така. И еве веќе 10 години имам проблеми. Сега од година на година се потешко и потешко. Тежната ми е движењето, без и на реуматологија. Реума факторот ми е негативен, а седиментацијата ми е добра. ЦРП-то прво ми беше покачено кога имав многу воспаление на целото тело, имав воспаление, сите зглобови ме болеа. А после, на вториот пат кога бев на контрола, ЦРП-то ми беше добро. Така, И сега... никакви лекарства докторката не ми препиша. Тоа што пијам и тоа ми го препиша. Так, немате некоја нова терапија, ве интересира што би можело да се преземе во вашиот случај, една консултација. Ви благодарам за вклучувањето, повелете, докторе. Гонартроза е форма на остеоартритис, како што Со тоа што зборувавме. започнавме на почетокот на емисијата. Значи, тоа се изабени, истрошени зглобови. Во моментот нема апсолутна терапија за тоа. Значи, што може да направиме? За секој остеоартритис, ама особено на оној кој што е на носечки зглобови, како колен, што пониска телесна тежина. Значи, тоа се обично особено жени кои што се крупни. Значи, што пониска телесна тежина? Не е невозможно, верувајте, апсолутно е возможно, многу луѓе го направиле и вие ќе треба да го направите, тоа сигурно. Тоа зборувам за навистина значително слабење. Додека се слабе, мора нешто да се вешпа, се разбира. Така да пливање кој што кај нас е по-проблематично или користење на стационарен велосипед, тоа е апсолутно препорачено. Тоа ќе помогне и пациентката да ја зајача мускулатурата на бутот за да ги растерети колената и се разбира да го забрза метаболизмот за да полесно ослаби. Во однос на интервенции кои што може да ги направиме, кога колената ќе се воспалат механички, тука можеме да дадеме инекции, да издренираме вишокот на течност и слично. Друго, може хиалуронати да се аплицираат. Инекции директно во коленото што се стават. Кои што ги да кажем грубо речено ги подмачкуваат колената, да ги улеснуваат тегобите или ПРП да се направи, и доколку сето тоа не помага, може исто така и блокови геникуларни да се дадат. А се разбира, ако премногу ви пречи во секојдневното функционирање и ова се не би го правеле или сте го правеле и не функционира, во тој случај тука се колегите на ортопедија кои што нели може да имплантираат протези и со тоа навистина целосно ви го решат проблемот. Споменавте физичка активност. Дали мирувањето создава дополнителен проблем кај лицата со ревматоиден артритис? Советувате ли тие да се занимаваат со некаква активност спортска за да си ги улеснат тегобите? Апсолутно. Значи сите. Наша цел е да нашите пациенти тоа можат да го прават. Значи да го смириме воспалувањето и да тие бидат физички активни. Да и независно од возраста, независно од полот, независно од интересот или значи во основа особено е битно да бидат што повеќе физички активни. Не само заради тоа што кога би мирувале стануваат полоша, туку заради тоа што единствен начин вие да го заштитите зглобот природно е да околу зглобот се наоѓа силна мускулатура. Така да, а силна мускулатура само со активност и тоа со некаква физичка активност која што сепак би ги зафатило и шаките. Така да подразбираме, значи, зависност од возраста, за помлади тоа се и теретани, се разбира, кои што му одговара или некој спорт кој што може да го практикува така полупрофесионално или професионално, а за повозрастните се разбира тие ќе вежбаат со физиотерапевти, нашите колеги на физијатри тоа ќе ги едуцираат и слично, но активност дефинитивно. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Повелете. Добар ден. Добар ден. Само едно кратко прашање. Утврден ми е реуматоиден артрит, пие метотрексат таблети, сега сум на боцкање од метотрексатот. Сакам да го прашам докторот дали доживотно ќе го примам метотрексат. Така. Ви благодарам за вклучувањето. Да немате само некој подпрашање, доктор? Не. Во ред, повелете. Метотрексатот по дефиниција е за цел живот, но можеме да видиме со вас едноставно каква е состојбата,
да одредиме некоја минимална доза на лекот и да видиме колку долго вие сте биле без тегоби. Доколку болеста дозволува, некои пациенти едноставно инсистираат да прекинат и тоа е добро, се додека имаат контакт со нас за да не дај Боже некоја реактивација не би траела предолго и би било преголем проблем да ја смирим. Бидејќи најчесто луѓето што ќе прекинат со оваквата основна терапија како метотрексатот, да ќе добијат реактивација во текот на неколку месеци или години подоцна. Кога има реактивација на болеста, отоци на зглобовите помагаат ли облогите ладни, топли? Да, помагаат и тоа многу се практикува, посебно колегите од Америка многу практикуваат ладење и тоа навистина помага, но само по себе нема да го реши проблемот. Помага да ги намали тегобите и побрзо лековите кои што сме ги дале да делуваат. Но еден ревматоиден артритис кој што е болест која што да кажам доаѓа од внатре, од имунитетот, третираме само со ладење, нема да има успех. А оваа болест, со оглед на тоа дека автоимуна, влијае ли на животниот век? Ако соодветно ја третираме и пациентите бидат главно во ремисија, не би требало значително да влијае на животниот век. Дури добро, да кажам, пациентите кои што најголем дел од својот живот ги поминале во ремисија со смирена болест, нема да имаат ограничување на животниот век. А доколку болеста не е добро контролирана, дефинитивно значително го намалува животниот век. А што е со оние деца што ќе добијат ревматоиден артритис, детски, како го нарекуваат, јувенилен? Како кај нив, како изгледа? Дали се повлекува болеста или пак се влошува со годините? Јувенилниот артритис е една група болести каде што под капа влегуваат скоро сите, да кажем, воспалителни болести кај возрастни, автоимуни воспалителни болести. Во основа не, доколку е тоа, да кажем, од типот на серонегативни артрити или ревматоиден артритис, овие луѓе треба да се третираат цел живот, исто како и возрастните. И исто стои за нив. Рано агресивно лекување има одличен ефект. Доколку се губиме, дозволуваме премногу реактивација, во тој случај тоа ќе го видиме и на зглобовите, но и науката зборува ќе влијае и врз текот, и врз квалитетот, и врз должината на живот. Значи, штом се почувствуваат симптомите, веднаш да се поиде на лекар? Веднаш да се поиде на лекар, да ве види матичниот лекар, да се обиде, се разбира тоа да го смири и доколку тоа сепак трае надвор од искрените напори на вашиот матичен лекар, во тој случај апсолутно да, ќе видиме, ќе ви искренираме, значи тоа е еден процес кај што има преглед, детална лабораторија која што е биохемиска, имунолошка, може да направиме и снимања, и ехо, и сето ова заедно ќе го ставиме во еден кош во однос на вашата состојба и ќе видиме за што се работи. Докторе, ви благодарам за вашето гостување во денешната Телма амбуланта. Драго ми е што конечно успеавме да се договориме и да ја реализираме оваа емисија и за навистина убавите појаснувања поврзани со ревматоидниот артритис. Ми беше мило што сум тука и се надам ќе се видиме повтор. Секако. Асистент доктор Филип Гучев, ревматолог од Универзитетската клиника за ревматологија во Скопје, беше нашиот денешен гостин. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте пријатен ден.